Демократијата полека се задушува, судството станува се позависно, се носат контроверзни закони, борбата против корупцијата затајува, се нижат коруптивни скандали. Наместо напредок, Македонија бележи назадување во сите полиња. Freedom House во најновиот извештај земјата ја оценува како цикличен хибрид. Организацијата забележува дека македонските власти не направиле ништо значајно за подобрување на состојбите. За разлика од Украина и Молдавија, Македонија не презеде значајни чекори за елиминирање на корумпираните мрежи на дејствување, а моќта продолжи да осцилира меѓу коалициите на неколку партии. Во извештајот акцент се става на големите корупцијски скандали кои се случија во изминатиот период и кои разнишаа и онака ниската доверба во институциите, како криминалот во онкологија и пожарот во Тетовската модуларна болница. Се споменуваат и измените на кривичниот законник, кои беа донесени преку ноќ, со цел да се намалат казните за корупција и злоупотреба на службената положба. Уште полошо, контроверзните измени во кривичниот законник од 2023 година ги намалија казните за такви злоупотреби, предизвикувајќи отфрлање на значајните случаи, додека јавноста беше вознемирена со фатални корупцијски скандали во здравството. Според Freedom House, најслаба алка во борбата против корупцијата кај нас останува правосудниот систем. Во меѓународниот извештај се лоцира метастазираниот непотизам во судската власт, како и влијанието врз судиите и обвинителите. Назначувањето на нови обвинители и судии со семејни врски со истакнати политичари, меѓу кои и синот на спикерот Талат Џафери, ги зацврсти перцепциите на јавноста за непотизам во судството. Основниот епитет кој се повторува во извештајот за Македонија е транзиционен цикличен хибрид. Систем во кој смената на власта и елитите не придонеле да се случат клучни промени и реформи. Генералната оценка за нашата земја е 46 од вкупно 100, што е помеѓу најниските во регионот. При оценувањето во 2023-та забележано е генерално уназадување на балканските земји, за кои велат дека се одговорни за многу загрижувачки случувања.